Учителска заклетва. Се колнам дека својата професија ќе ја работам со љубов, совесно и гордо. Дека ќе ги сакам и почитувам децата, ќе се грижам за нивната добробит и секогаш моите постапки ќе бидат водени во нивен интерес. Дека ќе учам и ќе растам заедно со нив. Дека во секое дете ќе го пронајдам и ќе го негувам она што е добро и благородно. Дека кај нив ќе развивам истрајност, верба во себе и самопочит. Секогаш која ќе треба, ќе бидам до нив за да им помогнам и да им дадам крила. Ќе им пружам поддршка и потпора на патот кон нови познанија. Ќе ја поттикнувам нивната љубопитност, ќе ги охрабрувам да прашуваат, а кога нема да имам одговори, ќе ги учам како да трагаат по нив. Ќе го штитам нивното право на собствено мислење. Ќе ги воспитувам во себе да носат мир и да живеат со останатите во слога, да ги разбираат другите и да ја препознаваат различноста како богатство и прилика за учење. Ќе ги поттикнувам активно да придонесуваат во животот на целата заедница. Ќе направам се моите ученици да чувствуваат дека се добредојдени, прифатени, безбедни во нашето училиште. Ќе им бидам партнер на нивните родители и ќе се трудам да бидам личност во која тие ќе имаат доверба. Ќе го штитам правото на приватност на децата и семејствата и нема никогаш да зборувам за нив без нивна дозвола. Ќе им помагам на колегите кои сакаат да се унапредуваат. Ќе ги отворам своето срце и ум да учат и да го разберат она што е ново и различно, за да бидам подобар, подобра, учител, учителка. И ветувам дека ќе ги живеам вредностите на кои ги подучувам. Неум, 25.8.2016 година. Во пишувањето на заклетвата учесуваа 300 воспитувачи, учители, наставници и други учесници на 8-та регионална конференција на едукатори. Нешто свое да делиме. Тие се нежни ливчиња од светот.
парченце саки, преблаго од медо. И со вкус златен на минат до лето. И дишења благи на дрворедот. Тие се чул на дождот, што ромови само, без прекин, у тротоари. И прво пламче што ќе загори сагот, кога огновите почнат да се жарат. Уснете се нешто за да се шепне по некоја трепетлива вечер. Уснете се звезда да ги карне. И првиот бакнеш цел живот по теб, да ти трае и малуцка пече. Уснете се затоа сите си велиме, со некој нешто свое да делиме. Со некој нешто свое да делиме. Луко палетак. Една мачка многу јадела. Една мачка многу јадела. Една мачка многу јадела. Се, мортадела. Мортадела. Сардела. Сардела. Карамела. Карамела. Станала страшно дебела. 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 Ужасно бавна и тромава. Оти не знаела на храната да внимава. Скоро да се, мачката е дете светнала глушец. Страдет и беден. Е, тој глушец бил посебна случка, толку не јадел што се сторил сучка. Слабо, слабо, та преслабо! Не јадел ни од рака, ни од штичка, ни од консерва, ни од чинија. Тој глушец просто си чувал линијата. Леле, леле! Само зрна и ронки глочкал и бил тенок. Како плочка. Кога го сретнала мачката, немала каде па посакала глушецот да го јаде. Да го јаде! Да го јаде, да го јаде, та не, капа ќе му крој. Но да трача не можела, да скока исто не можела. Не можела ни мустак да мрдне. Се нашла на работ на нервен слон, од искелетот и станал сосем тром. И глушецот јасно се дал во бек. Но да биде уште поголем јад, и тој не можел да трча од глад. Онака јаден, онака гладен. Ај-ај, и така не било ништо. Мачката видела дека проблемот е во дебелината, тоест обемот. А тоа не било, било па заклучила, па одлучила да сипне некоја кило. Сланина веќе не зема. Пршута веќе нема. Салама! Не! Добро, не ни смела. Само зрнце и ронки глочкала. И станала тенка, тенка, тенка како плочка. Толку била слабушава, толку била мршава. Околностите се стегнале. Виу, виу, виу! На глушецот идеи му текнале! Почнал да јаде многу, само трупа. Лапата, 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 трупата само множа. Јадел страшно се што може. Грашок и брашно. Крашки брашно! Сарми и чвар! Сарми и чвар! Болнети пипер! Болнети пипер! Говецки супи! Говецки супи! Кокта јупи! Кокта јупи! Од прокула стебленца! Од прокула стебленца! Суви и ребрци! Треви и мевца! Јурда и кашкава! Секакви алега! Аман! Аман! Можел да изеде амбарцел? Така станал глушец дембе! Дембе! Во родот свој најдебе! Мачка, да? Пак некаде го сретнала тој глушец и пак сакала да го јаде. Да го јаде, да го јаде. Но вака јадна, но вака гладна. Не можела да трча, не можела да скока. Толку била слабушава, толку била мршава. И глушецот пак сакал да избега, но тоа било невозможно, зашто телото му било снеможено и неподвижно сега. И така не било ништо. Добар виден на сите, почитувани декани, професори, асистенти, студенти, учители, учителки, ученици, драги представници од медиумите, драги колеги. Пред да започнеме со настанот, официјалниот дел, дозволете ми да им заблагодарам на учениците кои што ни ја развеселија и разубавија сцената. Благодарност до професор Марија Максимова и учениците Михаил Пастоницки и Габијана Стојменов. И секако голема благодарност до дело членовите на драмското студио Гаврилов, кој повеќе од 40 години работи и ја промовира драмската педагогија.
моментално работат во Домот на младите во Штип. Благодарност и до Симеон Гаврилов, кој денес е овде со нас. Нам на вистина ни е драго што се собравме денес овде, на овој настан, кој што ќе биде еден вид на дружење на сите инклузирани во образовниот процес. Голема благодарност до соработниците кои што дојда од Скопје, од Битола, и секако голема благодарност до Факултетот за образовни науки од Универзитетот Гоце Делчев од Штип. На самиот старт ќе спомениме дека ова дружење нема надпреварувачки карактер, има тенденција да стане една убава, една богата традиција и да ни даде една навистина голема поука, а тоа е дека учителите го менуваат светот. И тоа на подобро се разбира. Што ќе правиме ние денес? Овде имаме 7 учители, идни и сегашни учители. Ќе им дадеме простор, тие, да ни ја кажат својата визија за учителската професија. Мразот ќе го скршиме со Николина Атанасова. Таа е студентка на Факултетот за образовни науки на втор циклус на студии и јас ќе ја поканам да дојде овде на сцената. Што тебе те натера да ја споиш педагогијата со медиумите, со новинарството, со односите со јавност? Во пред се ќе видите мојата дипломска работа, но и самата љубов кон педагогијата која ја гајам уште од малите години. Сакав да ја спојам со глумата и да докажам дека целата љубов што ја гајите кон многу работи можете да ги споите во едно. Да видиме што направи Николина во својата дипломска работа. Добре дојдовте во нашето бесконечно царство. Водејќи ве низ бесконечното царство на бајките, зборуваме за значењето на кирилицата, значењето на буквите, како и на азбуката. Умниот мино. Анкета. Погласно. Театар на сенки. Азбука. Поучна приказна. Азбука. Зборчиња од каменчиња. Ова е само краток фрагмент на тоа што Николина ни го презентираше на својата дипломска работа, која што патем беше препознаена од други институции, не само од УГД, така ли е, Николина? Да. И верувам дека ќе имаш многу успех понатаму во работата, а сега повелете вашиот инспиративен говор да го послушаат. Пусти да. Од секогаш ги сакав глумата, театарот и медиумите. Како дете сонував да станам дел од детското драмско студио на МРТВ. Влегувањето во локалната телевизија во Виница го паметам и ден денес. Таа магија ја чувствувам со влегувањето во секоја телевизија, секој ден кога ќе влезам. Многу ја сакам мојата професија, но едноставно и знаев дека можам да направам спој на повеќе професии. Мојата мајка е учителка. Таа секогаш, кога ќе се изнервираше од работа и илјадниците административни обврски, ќе ми речеше: «Никогаш немај да се занимаваш со ова». Но јас, ете, не ја послушав. Знаев дека длабоко во себе и таа ја сака својата професија. Со помош на интердисциплинарните студии успеав да направам спој од повеќе професии во една. На новинарство се запишав сосема случајно, кога не се акредитираа студиите по режија, а додека пак квотата за предучилишна педагогија веќе беше исполнета. Мислав дека едноставно е крај на светот. Бев многу разочарана и не сакав дури ни да продолжам да студирам. Но сватив дека кога ви се случуваат најлошите работи во животот и мислите дека едноставно е крај на светот, тогаш следуваат најубавите моменти. Бев презадоволна од факултетот на почетокот. Постојано одав и се надоградував во текот на 4-годишните студии и надвор од студиите. Постојано посетував обуки, како што и читав литература надвор од факултетот. Сметам дека тоа беше една од клучните работи. Во текот на 4-годишното студирање, постојано успевав да се надоградувам и надвор од факултетот. Кога станува збор пак за дипломската работа, сватив дека сакам нешто да направам поинако.
на некој начин да го променам светот. На почетокот, моите најблиски искрено и не веруваа во тоа. Сметаа дека скоро тоа е невозможно. Многу рано започнав да ја работам дипломската работа. Отидов да разговарам со професорот и се согласивме дека на почетокот треба да го сработам теоретскиот дел, а додека за практичниот дел ми даде слобода сама да одлучам што и како ќе работам. Го завршив теоретскиот дел, а потоа следуваше потешкиот практичен дел. Цели три месеци дури и не се слушнавме со професорот. Не знам што тој размислувал во тој момент, но искрено јас нема време да размислував. Беше време за работа. Кога го сработивме целиот комплетно дел со Саша заедно, го повикавме професорот. Беше презадоволен, но и јас од неговата реакција. Се гордам и ден денес што го запознав и многу ме мотивира постојано. Исто така, кога работев на дипломската работа, зборувавме и за моето усовршување, односно за постдипломските студии. Тој сметаше дека треба да продолжам на правниот факултет и да се дообразувам во сферата на медиумите. Но јас сметав дека доколку сакам да бидам едукатор преку медиуми, повеќе би можела да научам од педагози, отколку од правници. Тоа беше клучната работа зашто одлучивме да продолжам со студиите на факултетот за образовни науки. Така, денес сум студент и се надевам дека ќе бидам презадоволна од студиите. Во текот на целото студирање, постојано сакав да работам работи кои ме прават срекна. Секогаш работав нешто што ми исполнува. Така, за време на дипломската работа, постојано истражував и работав теми од педагогијата, кој и покрај тоа што студирав медиуми и новинарство, направија да се чувствувам доволно среќна работејќи ја својата професија. Исто така, сметам дека критиката може да го направи светот подобро место за живење. Така, доколку нешто работам и некој ми скритикува, сметам дека тоа ќе допринесе за многу повеќе да напредувам, а не дека тој ми мисли нешто лошо. Ја сакам својата професија и од секогаш сум ја сакала. Но сметам дека не треба факултетот да не ограничува. На новинарство, иако се запишав, не мора да значи дека морам да работам како репортер во некој медиум. Не, јас немам ништо против тоа да работам на својата професија. Но сметам дека професијата не треба да не ограничува. Туку треба да го работиме она што нас не прави среќни и не исполнува. Во текот на 4 годишните студии, мојот универзитет ми овозможи феноменални услови своите дела, односно своите идеи, да ги преточам во дела. Со постојано усовршување. Факултетот е факултативна работа и ви дава онолку колку што сте спремни да жртвувате. Доколку нешто силно посакувате, вие би можеле да го исполните. Исто така, критиката и конкуренцијата сметам дека ќе не направат многу посрекни и ќе направат едно многу убаво општество кај нас. Со тоа што светот започнува од нас, треба да направиме нешто кога ќе се промениме пред се себе си. Но како, ако не преку образованието? Зарем не е образованието најмокното оружје во светот? Благодариме, Николина. А сега, како што реков на стартот, имаме гости од Битола, од Педагошкиот факултет во Битола. Свој инспиративен говор ќе има Моника Нелчевска, која што е студент на англиски јазик и книжевност, втора година. Ја поканувам да повели на сцената. Стравот од грешки при обиди, од пречки, од незадоволувачки исходи, не кочи до смрт, не кочи од чекор напред, од нови идеи, од нови обиди, од подобра иднина. Кој ни ја гарантира таа подобра иднина? Секогаш се прашуваме пред да промениме нешто. Мислејќи дека страдаме од духовна атрофија, гледаме во други очи за подобро утре, а не земаме огледало и не си ја рефлектираме душата. Несвести сме колку лежи во таа душа, колку идеи, колку цели. А храброст лежи ли? Или за
буди од стравот која владее. И храброста би се разбудила, ако нешто го уплаши стравот. Што може да биде тоа? Сигурно се прашувате. Тоа, драги мои, е нашиот интелект втиснат како печат на современиот светоглед и знаењето дека од нас светот зависи. Желбата за спознавање на себе си и светот е посилна и од силата тој свет и таа душа да се искаже со збор, јасно и одеднаш. Во тие прелевања од безредие во ред, од таму тука, од опачина во лице, се појавува неговиот дух, неговиот знак, неговиот ритам на учителот. Ајнштајн рекол, во моментот кога ќе ги прифатиме нашите ограничувања, само тогаш можеме да одиме над нив. Игнорирањето на неважните феномени, вечното бунило, конвенционалното, површното и арогантното, ќе не однесе. Отаде злото, отаде менливото и минливото, некаде, после просторот и времето. Кога дојде Исус Учителот, израелското општество не доживеа економски развој и политичка стабилност. Тој дојде за нешто поголемо од тоа. Тој го воспостави принципот на Евангелието, дека секој човек може да биде сменет заради љубовта, заради спознатливиот, таинствениот и неискажливиот нејзин ритам од хармонија и духовност. После него, 12 апостоли го сменија светот со пораката за безусловна љубов. А после 2000 години, од големината на целта, зависи каков ќе биде и резултатот. Радикална цел, радикални резултати. Основата на таа цел треба да биде понизноста и интегритетот. Спознанието дека се врти околу јас јазикот, околу речта, бидејќи не е доволно само да толкуваш. Треба да твориш, да создаваш. Дами и Господа, пред нашите очи во таа тематска структура која што ја создава Учителот за време на неговиот живот, па дури и по неговата смрт, ќе се одмеруваат и вреднуваат сите поместувања на планетите, звездите и сите планетарни и символички точки, создавајќи единствена констелација во која што ќе се создава и препознава личноста на неговите ученици. Тука се надзира судбината и животната приказка на секој ученик, како привидение во густа магла, како насетен сјај, што некој ќе го забележи, а некој не. Се е отпечаток и меморија. Поучувањето представува маратон со безброј пречки. Отпечатоците се бришат или длабински се впиваат во колективната меморија. Од тебе, драг ученику, зависи волјата за нестандартните облици на спознавањето, следењето на небесниот признак, на патот со кој ќе ја заведеш и шармираш безсмртноста. Еден учител од Шпанија рекол вака: «Учителството бара голема самопожртвуваност, но и покрај големите тешкоти, сметам дека е подобро да се биде учител, отколку да се работи во комерцијалниот свет». И точно е, учителството не само што е предизвик, туку е и благодет во исто време, затоа што на дланките на учителот лежат многу теидни собитија, страста по распознавањето на светот, мигот на своето совршено ритмичко патешествие, минувајќи во последниот степен на собственото созвездие. Ученици, многу умни вистини светкаат и шепотат и дење и ноке. Мирисите на знаењето тешко исчезнуваат, а во сеќавањето остануваат подолго и од зборовите. Знаењето е предворието на универзумот, неговиот запис и отисок. Универзумот е лавиринтот во кој ден денес надежно постои Учителот.
беше инспиративно. И благодарам. Благодариме, Моника. Рековме дека имаме гости од Скопје. Ана Јаневска е студент на Филозофски факултет во Скопје, инаку студент на Институт за педагогија трета година. Ана, повели. Така, како што кажав, ме представува особена чест и задоволство што сум денес тука и што можам заедно со сите студенти да говориме за убавината и за мокта на нашата професија. Еден грчки филозоф рекол: ако би немале кројачи, а тињаните би оделе голи. Ако би немале чевлари, а тињаните би оделе боси. Но ако би немале учители, нема ни да постојат, а тињани. Да се биде учител, наставник, педагог, значи повик, кој што треба да се почувствува уште од мали нозе. На тоа треба попатно да се посветуваме и да настојуваме, да го збогатуваме нашето знаење и да развиваме способности. Кога велам способности, мислам на педагошко-психолошките, на дидактичко-методските и на социјалните способности. Таа е професија што се сака со целото срце и треба за неа да се учи со голема љубов. Тие деца кои што на нас ни ги довериле, треба да ги чуваме, да ги сакаме и добро да ги воспитуваме, односно пред нив да се покажеме во најдобро светло. Унапредувањето на квалитетната работа на наставниот процес и воопшто унапредувањето на работата на сите образовни институции ќе се достигне само ако се воведе нов правец во политиката на образованието на нашата земја. Посебно треба да се оддаде признание на сите способности кои што денес учителите ги поседуваат. Посебно значење оддавам на способноста на денешните учители да ги следат, уважуваат и применуваат сите достигнувања кои што се денес актуелни на полето на воспитанието и образованието, посебно во областта на теоријата и практиката. Ако сакаме да се унапреди учителската дејност, учителите мора да работат на собственото усовршување и да бидат вклучени во бројни истражувања кои што се одвиваат на полето на воспитанието и образованието. Сите оние кои што воспитуваат деца и кои што се директно вклучени во одржување плодат воспитно-образовен процес, мора да работат на својот професионализам, да ги јакнат своите педагошки компетенции и пред се да ги јакнат своите педагошки компетенции и да бидат пример за останатите. Целта и работата наша треба да оди во насока да... Целта и работата наша мора да се движи во насока на намалување на инфериорноста, во однос на другите професии кои повеќе се признаваат и ценат. Во новата филозофија на образованието стои дека учителите стануваат извршители на ученичките барања. Тие представуваат услужен сервис за подучување и продавачи на собственото знаење. За учителот, педагогот да биде успешен во својата работа, тој мора да биде посветен на својот повик, да биде вреден, самокритичен, принципиелен, да биде оптимист и пример за децата. Од секогаш сум се прашувала зошто, барем кај нас, кога ќе се спомене терминот учител, тоа не се изговара со посебна восхит и почит. Ние сме двигателите на општеството. Во нашите раце ја имаме најважната алатка, а тоа се децата. Од нас зависат многу работи. Па зарем ова не е доволно да се истакне важноста на оваа професија? Во работата на учителот како примарна задача стои воспитувањето на детето. Тука Имануел Кант вели: големата тајна на усовршувањето на општеството лежи во воспитанието. Немаме образование без воспитание. Верувам дека секој од нас, како идни учители, педагози, воспитувачи, стои надежда дека перцепцијата за нашата професија ќе се промени. Мислам дека секој од нас може да се сети на нашиот прв учител, педагог, кој што оставил непроценлив дар во нашите животи, некој на кој што му ја оддаваме сета почит и признание за неговиот вложен труд да направи личности онакви какви што сме денес. Добриот учител влева доверба, влева сигурност и го мотивира детето да прави, да ги извршува задачите, дури и оние за кои што ни самото не било свесно дека е способно. Јас, бидејќи студирам педагогија, имам можност
да сум во постојан контакт со педагози, со наставници и учители и секој пат кога имам можност да поразговарам со нив, слушам една иста реченица. Велат, не е тежко, не е лесно да се работи со деца. Меѓутоа, она што го добиваш за возврат од нив, те тера да не се откажуваш и да чекориш напред. Јас лично одбрав да студирам педагогија затоа што сакам да работам со луѓе, посебно со мали деца и сакам во иднина да видам личност која што ќе работи на подобрување на општеството и на воспитанието воопшто. Многу истакнати педагози говорат за потенцијалот кој што тој во себе го носи. Тој е олицетворение на добрината и човек кој што ги почитува индивидуалните потреби на детето. Сакам да ја споменам и заклетвата на педагогот, наставникот, воспитувачот, која што Роберт Далтон ја изнел, а гласи: ќе извршувам својата обврска свесно и гордо. Моите ученици нема да бидат само ученици, туку пред се деца. И никогаш нема да заборавам дека носам дел од одговорноста за нивната судбина. Со сите можни и расположливи средства, ќе ја зачувам честа на учителскиот повик. Моите колеги ќе бидат и мои пријатели. Во соработката со нив ќе настојувам постојано да ги усовршувам патиштата на образованието и ќе целам кон ефикасно признавање на правата за воспитание и социјална праведност во образованието. Ова свечено ветување го давам слободно и чесно. Доволно ќе биде ако кажам дека нема ништо убаво од тоа да имаш професија која што е толку блиска на родителската улога. Учителите менуваат, но не чувствуваат надмоќ и тие се на еден посебен начин поврзани со децата. За да се биде успешен во својата професија, учителот мора да биде учител-ентузијаст. Многу добро знаеме дека постои огромна разлика во сваќањата на нашата перцепција кај нас во нашата земја и во другите поразвиени земји. Например, да си учител во Финска, тоа значи да си на исто рамниште со адвокатите, да си на исто рамниште со докторите. Таму учители стануваат најдобрите ученици од генерацијата и многу се ценети од властите и воопшто сите граѓани. Денес сме сведоци дека учителите, педагозите, наставниците поседуваат една обединета улога, односно тие си планери и програмери, тие си истражувачи, евалуатори, советници, организатори и тие многу работат на собствениот професионален развој. И затоа ја заслужуваат титулата на најдобрите. Мора да поработиме на менување на перцепцијата и погледите за нас, просветните работници. Секако, ако бараме промена, таа промена мора да тргне од нас, од себе си. Постои една изрека која вели: просечниот учител кажува, добриот учител објаснува, по добриот учител демонстрира, а најдобриот учител инспирира. Ајде да докажеме колку сме мокни, со мудрост до промена на светот. Ви благодарам. Верувам дека ќе видите учител достоен да ги инспирирате вашите ученици. Позади Билјана Димковска стои една интересна приказна. Билјана 10 години работеше во образование и еден ден реши да се откаже да биде учителка во државното образование и реши да го следи својот сон. Кој беше сонот на Билјана? Да отвори приватно училиште или едукативен центар Призма. Инаку Билјана е студент на Факултетот за образовни науки на втор циклус на Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Повелете, Билјана. Здраво. Дали е поинтересно во државното или во приватното училиште? Па, гледано, значи, од овој момент, можам да речам дека требаше многу храброст да се остави државното училиште и сигурната работа. Сепак, значи, сум задоволна многу повеќе вака, тоа што помина. Така, вие сте моментално во еден динамичен период, колку што успеав да дознам. Подготвувате магистерска работа, презентацијата се е подготвено? Подготвено, конечно, веќе и датумот закажан за одбрана, така што и тој дол ќе биде подготвено. Ова нека ви биде еден тест за јавна одбрана на магистерска. Повелете, Билјана. Предизвик, да, благодарам. Почитувани присутни, дозволете да ве поздравам и посакам мигови исполнети со убави мисли и пријатни чувства. Се викам Билјана Димковска, долгогодишен наставник по македонски јазик и книжевност, во моментов основач
и раководител со Центарот за неформално образование Призма Куманов. Да се биде дел од еден ваков несекојдневен настан, за мене представува чест и привилегија. Благодарност до организаторот, мојот почитуван ментор и професор господинот Кирил Барбареев, што денес имаме можност да слушнеме и научиме нешто ново произлезено од животното искуство на говорниците. Кога ја добив поканата да говорам за патот до мојот успех, се запрашав дали јас навистина направив нешто добро и корисно, и дали заслужувам да стојам тука, говорејќи за успехот, ако знам дека пред мен имам уште толку многу да научам и направам. Секако почестена, ја враќав животната лента во обид да го пронајдам моментот на пресврт кога посакав промена. Знам дека потребата за промена произлезе од литературата која што ја проучував и осознавав пред десетина години, толку моќна во својот повик за будење. И да, таму го открив планот и тајната за мојот успех. Потребата за промена ја почувствував, поречи си, десетина години наставничка работа. Таа прва деценија по моето дипломирање ја обележаа важни настани на личен и професионален план. Вработување по договор, неизвестно за работувачка, формирање семејство, живот со две дечиња во стан под најм. Во училиштето во кое работев, стоев пред моите ученици, подготвена заедно да го истражуваме животот и светот. Тоа беа години кога ги усовршував наставните методи, откривав нови техники, го спознавав богатиот внатрешен свет на децата и барав начини да ги мотивирам да постигнат повеќе. Обуки, семинари, предавања, работилници, практични искуства кои ме учеа дека наставникот треба да има отворен ум и да учи од сите. Постојано да истражува и експериментира во училницата. Дома, борба да се преживее месецот. Читав книги за мотивација. Тоа ми помагаше во миговите на тежина. Учев како да бидам подобра во својата работа, како да бидам подобар наставник, како да бидам подобар родител. Посакав промена. Сакав промена за себе, промена за нас. Знаев дека можеме повеќе од она што бевме и што имавме во тој момент. А потоа работите сами се случуваа од себе. Најпрви на решавање на работното прашање, а потем и на стамбеното. Години на растеж, планови за иднината, предизвици, одрекување. Поставив цел, формирање на Центар за неформално образование. Во тој период тоа беше само сон, но јас сите мои напори ги насочив кон негово остварување. Учев за училишно управување, за моќта на позитивната комуникација. Полагав испити, се стекнував со лиценци, пишував белешки од областа на педагошка белетристика. Поставив нов предизвик. Запишав магистерски студии. Всушност, тогаш пред мен имав два сериозни проекта. Едниот беше мојата дополнителна наобразба. Вториот беше изградба на објект од кој требаше да изникне мојот образовен центар и домот за кој сонувавме со години. Бев решена да успеам. Бев решена да си докажам на себе си дека можам да се искачам на ново скалило на мој личен и професионален развој. И тогаш бев подготвена за работа. Една смена во училиштето во кое работев. Втора смена на градилиште во надгледување на екипите кои работеа на објектот кој пат е мрежено 400 метри во основа. Навечер се обидував да ги завршам домашните обврски, а ноќе учев. Спиев од 2 до 3 часа во просек. На тој начин функционирав 18 месеци, се додека објектот не беше завршен. Ако ме прашат, што е тоа што постојано ми даваше сила? Ќе речам, целта која постојано ја имав во мојот фокус.
Дали се борев за мојата идеја? Да. Гласот на разумот, постојано присутен во мене, беше мој најголем непријател. Се борев со ниската самодоверба. Се борев со стравот од неуспех. Се плашев од големината на мојот сон и постојано се прашував дали сакав и повеќе од можното. Се борев со физичката и емоционална исцрпеност. Се борев со непредвидени ситуации. Сепак, таа моја лична борба ме научи дека човек треба да верува во себе и никогаш да не се откажува од својот сон. Од таа борба излегов подсврста и подготвена да носам храбри одлуки, да правам остри резови и никогаш да не се откажам додека не дојдам до целта. Благодарение на таа борба, решив да се откажам од сигурноста на работното место и да тргнам во непознато. Дали остварувањето на мојот сон можам да го сметам за успех? Едноставно ќе речам, јас го живеам мојот сон, дома и на работа. Имам дом за каков што сонував, имам прекрасно семејство кое му дава смисла на моето постоење. Во моето училиште се слуша детска смеа, се учи и осознава, а јас можам да размислувам за нови програми и активности и мој понатамошен развој. Денес работам двојно, може би и повеќе од двојно, но тоа воопшто не ми причинува тешкотија. Затоа е особено важно да го работите она што го сакате. Затоа е важно да го слушате гласот на вашето срце и да ја следите вашата интуиција. Што е успех? Постои ли дефиниција за успех? Секако дека постојат онолку дефиниции, колку што има остварени цели. Успех е секоја исполнета замисла. Успех е секој остварен сон. Успех е ако посакаме промена и со својато проактивно делување тежнееме да ја отпочнеме промената. Успех е ако сме го пронашле она вистинското поради кое вреди да се учи, работи, бори, верува, создава, живее. Успех е ако пред себе поставуваме повисоки цели и си докажуваме дека можеме да бидеме подобри од вчера. Успех е ако пред младите сме успеале да им ги покажеме, да им го покажеме погледот од секој повисок врв дека е поубав и сме ги охрабриле да тргнат во негово освојување. Успех е ако нашата љубов кон човекот, животот, знаењето сме ја всадиле во срцата на младите и сме ги научиле да сакаат, да создаваат. Која е смислата на давањето? Од нашето раѓање, па се до нашето заминување, ние сме дел од нешто поголемо. Растеме, добивајќи љубов, поддршка, разбирање. А потоа почнуваме да даваме љубов, поддршка, разбирање. Тоа е нашата грижа кон семејството и заедницата. Суштината на успехот и среќата е во правењето добро за семејството и заедницата. Она што ќе го добиеме за возврат, чувството на исполнетост, не може да се мери со ништо друго. Затоа да го пронајдеме и дадеме најдоброто од себе. Почитувани, на крајот дозволете да се заблагодарам што сте публика која знае да слуша и што со вашето слушање внимателно допринесовте да се чувствувам како дома. Доколку мојево искуство е поттик за нечи нов предизвик, денес сум направила нешто добро и корисно. Ви благодарам и ви посакувам добро здравје, довидување до некоја следна средба, а до тогаш продолжете да сонувате. Ние вам ви благодариме, Билјана. Уште еден ваков инспиративен говор и на 30 плюс, Бога ми, јас ке се замислам да ја променам својата професија. Педагогијата била одлична. Свој
инспиративен говор за учителската професија подготви уште една гостинка од Скопје, од Педагошкиот факултет Свети Климент Охридски од Скопје. Станува збор за Диана Димитриевска, која што е студент на предучилешно воспитување, втора година. Уште од најрано детство, кај човекот се појавува желба за да го спознае светот, за постоење на силно што го обкружува и од што зависи неговиот живот. Родителите се трудат своите деца да ги образуваат, да ги насочат кон вистинскиот пат, велејќи им, научи го ова, запамети го она. А како, на кој начин ние сето тоа да го научиме и запаметиме? Неподготвени ќе залутаме по најнеизвестниот пат, не можејќи да се справиме со предизвиците, пречките што ни стојат на патот, подготвени сме да признаеме дека животот е една голема енигма која не може да се совлада. Но вистината вели дека тоа не е така. Патот до успехот е достижен за секој кој што ќе го побара клучот, кој ги крши сите бариери на енигмата наречена живот. Клучот кој е достапен за секој човек, за секоја дете, за секој младинец. Со него се отвараат сите врати на знаењата, науката, познатото и непознатото. Клучот кој има повеќе имиња, но со едно значење. Образование, наука, воспитување, учење. Кој го поседува клучот на знаењата, се прашуваме, нели? Цитирајќи ја мудрата мисла на Кемал Ататурк, надополната со многу други мисли и изреки од многу мислители, лингвисти, педагози, психолози, кои своето знаење го посветиле на образованието, секој ќе разбере дека клучот на знаењето е во рацете на оние кои како свеќа се трошеле самите себе, за да го осветлат патот на другите. Оние кои како борци се бореле за да ги отворат очите на слепиот, неписмениот, кој сака да прогледа, да прочита, да научи, да разбере. И оние што кажуваат каде треба да гледаме, а не што да видиме. Се разбира, тоа се учителите. Воспитувањето е златната особина што ја поседува секој учител, со верба во себе, со вложување огромен труд, настојуваат своето знаење да го пренасочат и продлабочат во учениците, кои со големи амбиции тргнале по трнливиот пат на успехот. Љубовта кон работата на учителот е двигател во животот на секој ученик. Тој го поттикнува ученикот на упорност и решителност, го мотивира со позитивна воља, перцепција и мисла, ученикот да ја постигне целта по која тргнал кон своето самоостварување. Психологот и учител доктор Михаил Левински вели: постојано учата какви треба да бидата, учата и какви не треба да бидата. Знаењето и мудроста са само ваши. Човекот како сам е неспособен за било што, а со учител покрај себе може да стигне и пеш до месечината. А јасно ова ќе додадам. Светот, учителите може да го променат светот, или подобро кажано, светот може да се подобри само онака како што не научил вистински учител. Како е да се биде учител во гимназија? Уште да се биде и трендсетер, познавач и следбеник на музиката, онаа квалитетната. Како да се искоординира сето тоа? Како да се промени светот? Го повикувам Александар Тринчевски, гимназија Славчо Стајменски Штип. Дали младите повеќе ја сакаат музиката или математиката?
Да, мислам дека подеднакво ја сакам, музиката и музиката. А Формула 1? И Формула 1, и MotoGP, и сите спортови. И многу се благодарни што успевате да ја однесете секогаш на местото на случувањето. Да. И веројатно им е интересно това. Да. Дали во математиката 2 плюс 2 секогаш е 4? Па некој може да биде и 5. Може. По-добро е да биде 5 отколку да биде 3. Секогаш повеќе е по-добро од помалку. Повелете, професоре, вашиот одговор. И јас повеќе би рекол, се однесе од мене инспиративно гласно размислување, бидејќи не е подготвен никаков говор како моите претходници на овој перформанс. И пред се да го поздравам на овој перформанс како една многу добра работа, која што го поддржувам во целост и која што пракса, мислам дека по прв пат се случува во нашето публиско окружување, и која што дава еден поттик на ова наша учителска работа и на целиот воспитно образовен процес. Инаку познато ми е дека вакви случувања, перформанси и такви слични работи се случуваат по современиот свет и мислам дека тоа дава добар бенефит од тоа и верувам дека истиот таков и уште поголем бенефит ќе испадне и од овој перформанс и од традицијата која што се надевам дека ќе произлезе од ова, да речеме, почнување. И јас, така малце, кога бе поканет на ова случување, размислив што да, зашто да гласно да размислам. И во консултации со организаторите, со професор Кирил Барбарев, мој многу добар пријател, решил да зборам за професионалноста на учителската дејност, професионализмот во таа учителска дејност, бидејќи тоа во еден предходен мој, речеме, период, инспирира еден интерес кај мене и така се бавев со проучување на таква, на таа професионалност во учителската дејност. Зошто е тоа така, односно зошто учителската дејност нема истакнати, да кажеме, професионалци, како што тоа го имаат другите дејности, да речеме, како што имаат професионалци меѓу спортистите, како што има професионалци меѓу архитектите, лекарите, келнерите, спортистите и така. Значи, сите тие повеќе дејности имаат свој професионализм, и луѓето ги од тие бранши ги делат на професионалци и на аматери, да речеме, или средина некоја. Така да професионалците се издвојуваат на сето тоа, имаат одреден респект кај окружувањето. Значи, пред се приоѓа со респект према нивната работа. Да речеме, еден архитект, за да добие префикс од професионалец, епитет од професионалец, тој треба за себе да остави, пример, некоја градба, некоја добро здание, кој што стои неговиот подпис, натаму некој лекар, за да се издвои како професионалец, исто знаеме дека треба да многу луѓе да биде задоволни од неговата работа, да излечи од многу луѓе и така натаму. Кој е обичен келнер, да биде професионалец во својата фела, треба да бидат многу луѓе задоволни од неговите услуги. Фудбалер, за фудбалерите знаеме сите, да пример, кои фудбалери ги викаме професионалци, значи оние кои што живеат од фудбалот и не работат ништо друго, само фудбал играат и взимаат плата од тоа, премии и така натаму. Инаку, оние другите кои што се или вработени вештачки или било како во некоја институција, обично државна институција, тие взимаат плата, може би, на принцип од плата и врата взимаат плата, но во секој случај спортот не е тоа од кој што тоа тие добиваат пари за тој труд. Значи, тие не се професионалци. Што се однесува до нашата фела, може би гламазноста на нашата фела е причина која што кај нас тој професионализм не е
толку навлезен како кај другите, еснафи. Нашиот учителски, јас секој пат се залагам за називот учител, споредба со тоа професор или наставник или не знам како, а се друго. Значи, преди сме пред се учители, или јас би го знато да би го знато, би го користил често пати името Даскал, на наше изворно македонско, да речем, име на нашата професија. Тоа што самата гломозност на таа наша фела може би не дозволува критериуми за формирање на таа професионалност. Јас ќе ви кажам на моја лична приказка, во една ситуација пред 4-5 години, тоа ми беше причина за да почнам да размислувам за тој професионализам во учителската фела. Така, бе влезен во некој филм, политички, така, некој сплеткарски филм, и во консултации со еден авторитет, мој многу добар пријател, кој што беше на висока функција, благодарение на не на неговата политичка активност, но благодарение токму на неговиот ум, кој што го цене. И консултирајќи се околу тоа, околу тие исправени на тие криви дрини, тој ми се обрати, као професоре, зошто се бавтате со тие исправени на тие криви дрини, вие сте професионалец и едноставно не треба да се занимавате со тоа. И тоа ми влезе така, ме потикна, прв пат, после толку години, ја имам над 30 години работно искуство, не знаат сите градот, после толку години некој мене да ме нарече професионалец и тоа од толку високо ниво, речем, кога го респектирав. И затоа почнав да чептам околу таа професионалност во нашата фела и видов дека има доста трудови околу тоа напишани. Доста луѓе спред мене се занимавали, а ете, недостатно до мене такво разгласување после од тој момент. Кривите дрини си останаа криви дрини, тие никој пат не се ни исправа, но остана тоа кое што јас, значи, благодарение на тој момент, почнав да истражувам што е тоа што кај нас треба да се направи, за да и ние, учителите, во одредени ситуации го добиеме тој респектабилен префикс професионалец. Значи, за да се биде професионалец, треба пред се никоја институција не може да го даде тој, тоа не е титул, да е титула ќе одаде некои вештачки или било како. Значи, не постои институција што би дала, што би некој го прогласила за професионалец, значи еве од денес, од овој момент, тој човек е професионалец на својата работа, нити пак постои обратно некој сам да се нарече професионалец и врз основа на тоа сите да викат еве тој е стварно професионалец. Значи, професионалноста доаѓа само од себе и не постои никаква институција ниди да ја тргне, ниди да ја оспори, ниди да ја поклони. Значи, за да се стекне таа професионалност, треба пред се, мислам, посветеност во работата. Нашата работа е таква гломазна, значи ние сме многу голема фела, за да може, пример, од одреден наш колега да се здобие со таква. Ние секој пат за нас се мисли дека ете работат со деца, тие деца го примат тоа што ние предаваме на нив, дали позитивно, дали равнодушно, дали негативно, во секој случај останува во тие рамки, може би тие ќе го преразкажат меѓу себе, ќе кажат на своите родители, на бабите, на дедовците, и тука останува. Значи, лекарот како лекар или архитектот кога ќе направи некој професионален успех, тој се шири некако со поголема брзина и со поголем интензитет во тие сфери кои што треба да се прогласи таа професионалност. А ние, нашето професионално работење некако затајува тука во тој дел круг, значи, тешко излегува во јавността, да токму таа јавност е таа која што треба да го назначи тоа
чувството, таа професионалност. Секако дека посветеността на работата, следењето на новите трендови, следењето на соработката со родителите, со учениците, пред се гледањето во ученикот и во родителот, свој еднаков, да речеме, субјект кој што наставно на равна нога прифаќање на комуникацијата со тие на равна нога, значи наставно наведува на по-голема респектабилност, самата респектабилност кој што реко предлога е тоа кое што дава мога за професионално усовршување на личност. Ние сите знаеме дека има во секој образованието, поготово, ете, ние учителите имаме така наречен професионален развој, кој што поглавно се следува со неколку семинари во текот на една година, може би еден до два. Така, на тие семинари обично се зборат некои работи кои што ние секој спонтанно ги користиме, кој што, да речеме, како мали парченца, го вклопуваме тој мозаик без воопшто да имаме во предвид дека тие парченца се дел од една наука, кој што наука стварно може би се залага интензивно за тој професионален, наш професионален развој и сврлање од нас, учителите професионалци, но таа наука ние може би токму заради таа редка можност за тој наш професионален развој, кој што е, да речеме, наметнат од самото обшество, може би како самоуци ги формираме тие парченца од тој мозаик и колку по-ефикасно ги формираме, толку сме по-близко до тој наш професионализм. Но да не оставаме само, значи, за да се стекне тој професионализм во нашата наука. Не би требало да се ослониме само на тие еднаш годишно семинари за тој наш професионален развој. Тога нашиот професионален развој може на многу начини да се креира, да се гради. Пример со следење на еднаш, токму на вакви трибини, за кои ќе реков, да поздравувам настанот, вакви настани, понатаму форуми на интернет, сега можеме во многу нешто да учествуваме. Сдруженија разни од пример, тоа знаеме дека секој наставен предмет си има своја одружение на географи, на математичари, на јазичари и така натаму. Обшто си има одружение на просветни работици, така што едноставно сите тие активности во тако нешто допринесува да зранце во таа наша, во тој наш професионален развој и во тоа да еден ден бидеме сите или оние кои што заслужуваме, бидеме прогласени за професионалци во својата работа. Може за ово многу да се зборува, ја сега реков, едноставно сум во положба да гласно размислувам около тоа и да наметнам како размислување до сите вас. Посебно ги поздравувам помладите колеги кои што пред мене има свој инспиративен говор и верувам добро подготвени. И очекувам и сигурен сум дека од нив и од многу од вас тука ќе бидете професионалци во учителската дејност. Благодарам. Имаме понатаму уште еден инспиративен говор, што значи да се биде учител во основното образование, да се имплементира Кембридж, па да не се имплементира или обратно. Сепак дечињата да се истераат на вистинскиот пат, да се опизменат, да ги спознаат основите на образованието, да бидат паметни, воспитани. Уште еден голем учителски авторитет ќе повикам на сцената, Јованка Кокошкарова, учителка во основно училиште Ванчо Пркешти. Повелете. Добро. Сакам да го започнам некаде да ведем избор. Јас сум Јованка Кокошкарова, учител во Основното општинско училиште Ванчо Пркен, Штип, со 34 години работен стаж и ниту еден ден боледувам. Ова
мисла, мислам дека една од студентите ја зачна, меѓутоа, уште еднаш сакам да ја прочитаме и да ги подсетиме сите оние кои сме вклучени во процесот на образованието, дека ако челарот е лош мајстор и таков го научи својот чират, државата нема да биде многу оштетена. Единствено, граѓаните ќе бидат малку лошо облечени. Но, ако учителите лошо ја извршуваат својата задача, тогаш последиците ќе бидат посериозни. Нивната лоша работа ќе создаде неуки поколенија кои ќе ја уништат татковина. Ако ви се даде можност да ја раскажете својата учителска недовршена сага и животна сага, и уште и времето да ни биде ограничено, воопшто не е лесно. Е, ова фотографија ми е најсаканата, единствена сочувана. Некаде пред 56 години, па може да си ги пресметаме и да си ги пресметам, или вие да процените колкава е мојата возраст сега. И јас и учителката. Сакам да ви поставам и прашање, еве имам нормално и трема, дали сте запознали личност која нема ниту една брчка, а остарува или веќе остарува? Верувам дека одговорот ќе биде не, а јас не се согласувам, заради тоа што единствено првата учителка, првиот учител не остарува. Тој е лик кој не го забораваме, тој е лик кој сме го јагленисале во нашите очи, сме му дали почесно место, длабоко во нашето срце за цел живот. Она е мојата прва учителка. Оска, околу која започна да се врти целиот мој училиштен живот. Толку важна личност, за која станав свесна дури откако доволно созре. За моја среќа, таа се уште е жива и здрава. И кога одам во мојот роден крај, во Малешевијата, верувајте, секогаш наоѓам време да ја посетам. Таа е посебно горда и радосна. И затоа ви велам, се уште на нејзиното лице не видов ниту една врчка. На смевката, тивкиот глас, разбирањето, што го имаше кон сите нас учениците, е одлика на таа жена. Има и убаво име, Ленче. Меѓутоа, јас нејзиното име го покрстив од моментот кога ја прочитав прв пат, можеби најубавата книга, тука има доста млади читатели, од нашиот познат писател и автор Корјан Петревски, книгата «Романот споменка». Тој таму, ликот на неговата праведна учителка, единствена може би од сите, и кога му беше најтешко, и кога имаше љубовни маки, и кога не можеше да си го поправи успехот заради тоа, тој таа учителка ја пословил и го дал името Разделина. Разделина е можеби најубавото име што го заслужуваме ние учителите. Зошто? Мојата Разделина ме научи дека ѕвездите постојат за да гледам високо. Дека залезот постои да досонувам. Утрото да го дочекам. Ми ги ожелези крилјата. Се раштркавме ние незините пиленца и заминавме кој каде. Моето школување продолжи во
градско основно училиште и верувајте дека за само 2 до 3 седмици јас го доживеав првиот шок. Бев омаловажувана заради облеката, дискриминирана заради потеклото од моите нови другари и од оние што тоа требаше да го спречат. Период кој ние тешко го поминуваме како ученици, за кој ние не сме свесни наставниците и ми се разбили и душата. Донесов само прв пат конечна одлука дека треба да го променам училиштето. За среќа имаше друго основно селско училиште, продолжив таму. А таму најдов и сретнав други учители. Сретнав добри другари. Така почнав да ги шнеам и првите успеси. Им донесов слава на моите наставници, учители. По физика, по хемија, по француски јазик. Бев растрегнат заради тоа што требаше да се учествува на многу надпревар. Особено на мојот наставник по македонски јазик, Глигор, ќе си го спомнам, заради тоа што тој со само еден гест го препозна мојот афинитет и ми ги довери клучевите од библиотеката, за да влезам, да излезам, кога сакам, да позајмам, да вратам книга сам. Пишував. На разни надпревари добивавме заедно многу награди. Први, втори, трети места, меѓутоа една од најдрагите награди кои што, на кои што најмногу ќе се сеќавам, тоа е песната Сон, со која што настапивме, односно конкурирав, добив прво место на општинско ниво, прво место на републичко ниво и трето место на сојузно ниво, поранешна Југославија, тогаш се надпреварувавме деца од цела Југославија и некаде во Охрид траеше таа манифестација една седмица и што е најинтересно, јас ја заработив, ученици се обраќам до вас, наградата патување 12 дена низ просторите на Југославија. Тогаш ми се овозможи да видам парчи од светот. Моето школување мораше да продолжи понатаму. Станав ученик во гимназијата Ацо Русковски Бер. Поминаа преубави, односно ученички денови, но и од тука ќе ви кажам едно парче, започна војна, верували или не, баш со наставникот, односно професорката по македонски јазик. Не затоа што не ги читав Тивкиот дон, Војна и мир, Идиот, Ана Каренина и уште многу, многу класици, бидејќи ние сите тогаш читавме. Сите читавме. Мислам дека тоа беа добри времења. И заради што? Заради тоа што таа кога ќе почнеше да раскажува, јас така малку бунтовна ќе речев: професорка, не сте во право, овие податоци не се точни. Тогаш јас бев казнета со оцена 2. Јас морам да се борам за мојата повисока оцена 3, никако 4-5, воопшто и немаше шанса за такво нешто. Меѓутоа дојде моментот кога учениците, нели, ние велиме, нашите ученици, ако ги надраснат учителите, тогаш станале добри. На мојата 10 годишнина, од матурата, без протокол, ја замолив организаторката и реков, може ли јас да ја прочитам генерацијската реч? Никој ништо не знаеше што ќе се случува, го зедов микрофонот, пред да почне вечерата, и јас таму во тие стихови, како што знам, може би колку умеам,
и насликав сите наши палавштини, со зборови се разбира, и ги насликав дел од професорите кои сакав да се препознаат. После тоа следеше силен аплауз, се разбира и од моите соученици, бевме некаде околу 202 генерации, и се случи чудо. Дел од професорите станаа од нивните столови, маси, дојдоа до нивната ученичка Јованка. Меѓу нив беше една од професорките, која што дојде така со стргнато лице, со усна вели, со усни растегнати, браво, браво, и јас имав единствена можност и шанса само да ѝ се заблагодарам со следниве зборови. Благодарам, професорке, вие ми помогнавте да успеам. Верувајте, незиното лице беше толку црвено, од црвено лице никогаш и не видов досега. Може другиот слайд. Продолжив на да се школувам на педагошката академија, Виша педагошка школа, и две години од студирањето летнаа брзо како птица. Си сретнав тука добри професори, не поучија, и многу ми беше интересно само реченицата на секретарот кога рече: зошто вие сте залутали со овој успех овде? И малку така тоа ме дрзна, меѓутоа подсвесно сакав да бидам учителка, а сакав да бидам и лекар. Но од разбирливи причини јас ова професија навистина ми била судбина и затоа ја работам. Има уште многу што да се кажува, времето е кратко. Завршив, мислам дека брзо се вработив, едно, две до три години бев без работа, и ви реков, некаде около 34 години работам со непрекинат стаж. За време на моето, еве, досегашно работење, за моја среќа, сонував да имам и високо образование, и кога се отвори педагошкиот факултет, јас некаде го зедов индексот меѓу првите. Најдов на прашање: зошто ти е тоа, како ти е тоа? Меѓутоа, мене ми беше тоа желба да се дообразувам, и секоја чест, на нашиот факултет имаме добри настава, односно професори, чесно си ја вршат работата, чесно не поучија, и продолжи понатаму. Реков, се стекнавме нормално со нови знаења. Сега сум учител, многу млада, испеглана малку, може би повеќе, во лицето. Учител кој ги следи сите неминовни промени што ни ги нуди нашиот образовен систем. Нема да зборувам за тоа сега. Си ги почитувам учениците, ги препознавам, го препознавам нивниот афинитет, и го почитувам нивниот интерес, ги мотивирам да си го искажат своето мислење секогаш. Потоа, многу ги сакам, тоа е најважно. А наставникот, ако не си ја сака работата, нема да си ги сака и учениците. И некаде таму едве гледам, чекаат да дојдат да ме видат. Учителот нека не се плаши од староста, тоа ќе им порачам на нас повозрасните. Колку е постар, толку е поискусен, толку е помудар. Родителите постојат да не препознаат, да ни ја препознаат работата, и тогаш да ни ја дадат најголемата награда. Тоа се нивните деца. И би посакала секој од нас како учител да го работи тоа чесно и праведно. Затоа велам, праведниот учител секогаш е сакан, ова сакан, почитуван и милуван. Тука некаде ќе завршам, и ако ми дозволите, дали можемо на поетското момене да го разбудам, за себе да си кажам една
лична песна. Да, благодарам, деканке. Секако. Тоа сум јас. Нефтасница на своите сенки сум. Паѓа тие наутро на плате. На запад, исток, под дрворедите. Нека дарница да запирам зборов. Од жарот, пепелот, немливо, мерливи жожове тие. Покајница на ова време сум. Вчера, денес, а за моето утре, днес. Кој е ова сега? А кој ми доаѓа на гости? Секогаш е добро намерен и убав. Готово од моите најмили, нели? Ајде, втората гостинка да видам која ми. Елена Кулиновска. Браво! Елена, дали ти убаво да одиш на училиште? Сега ќе слушаме. Ајде, Елена, што велиш ти на наставничка? Знаете што ми е лита? Ајде, наставничке, нешто да ни кажете да не насмеете. Тоа ни е најважно, не ли? Успева ли наставничката во тоа? Да. Костинка? Јована. Не ми е Костинка. Сивна сум. Јована. Зошто ти убаво да доаѓаш на училиште? Причина? И за да учам. Кој ти помага, Јована, најмногу да научиш? Кој? Дора рече мама го донесе цвеќето, нели? И ни го даде, а ти велиш? Кој? Есе, ајде една заедничка гушалца. Важи? Ајде. Сега да видите колку сум јас голем. Може? Може вака да се гушнеме? Ова ми е најубавото. Изненадување за учителката, благодарам. И утре се чекаме во училиште. Ќе ни се случи нешто многу убаво утре, не ли? Благодарам. Благодарам, деца. Менца. Навистина вреди да бидеме учители. Им благодарам на сите учесници и за придонесот во подигнување на
свеста за значењето на учителот и учителската професија не само за личниот просперитет, туку и за целото наше општество. Филозофски факултет, Институт за педагогија Скопје. Професорката Анета, нека дојде еве. Бидејќи без нивна подршка, немаше да можеме да го организираме се тоа. Благодарам за поканата за учество на денешниот настан на организаторите на Факултетот за образовни науки во Штип, посебно на професорот Кирил Барбарев и деканката на факултетот. Наистина денес имаме можност да слушаме многу инспиративни разговори, кои што беа многу радосни, тоа си го споделивме со деканката. Дури и јас се инспирирав на некој начин, нели, да подготвам може би во една друга прилика, некој инспиративен говор за нашата професија на едно повисоко ниво и за сите овие предизвици со кои што се среќаваме во нашето општество. Ви благодарам. Педагошки факултет од Битола. Денес се наоѓам во Штип, не мислам дека ќе излезам на сцена и нешто ќе кажам. И благодарам на сите учесници, навистина беа инспиративни сите овие говори и веројатно овие кои што се наоѓа денес во публиката, некој од нив ќе посака да стане учител ако веќе не е, бидејќи не знам кој точно се наоѓа во оваа публика. И бидејќи ние доаѓајќи наваму во Штип згрешивме и не дојдовме на економскиот факултет, отидовме прво на факултетот за образовни науки, па моравме да повикаме такси за да дојдеме тука, имавме можност да го видиме, Штип и да ги видиме сите негови убавини и сега се разбира дека ако ова продолжи како традиција да се видиме и наредната година, а исто така да ги чекаме и Штипјани и Скопјани да ни дојдат на гости во Битола. Благодарам. Почитувани студенти, почитувани пријатели, колеги, дозволете ми од име на студентите на Педагогскиот факултет Свети Климент Охридски во Скопје, од име на вработените, да искажам искрена благодарност што сме денес дел од овој исклучително податлив, вдахновен, сочен, свеж, говорлив амбиент. И му патувам искрен четитки на учесниците пред се, кој демонстрира исклучителна сензибилност, чувственост, ликовитост, преновидност во своите искази, кои што уште еднаш укажа на тоа дека се дел од големиот светол и светлоносен крвоток на учителот. На Педагошкиот факултет Свети Климент Охридски во Скопје овој месец му е месец на мноштво светлини. Облејани и возвишени бевме од светлината на Свети Климент за нашиот патронен празник. Облејани од светлината на големиот учител Блаже Коневски и ене денес во овие раздипи на животот сме исполнити со светлината на оваа манифестација. Искрени честитки до нашите почитувани колеги од Факултетот за образовни науки, благодарност до колегата Барбаре, благодарност до деканката. Јас сплотуваме нашата внатрешна духовност со сите потенцијали што ги зрачите вие како факултет и нашите почитувани колеги од другите факултети изготвени за соработка. Се надевам дека денес само се физиономираше поидобното втемелување на оваа благородна манифестација, дека таа ќе трае и дека секогаш ќе поприма нови учителски светлини. Искрени честитки. Помолам
уважаемите учители. Благодарам. Само един збор. Посветеност, любов неограничена и никога пак не пращате защо той го правите. Слушайте го вашето сърце, той ти отведе до истинството на това. Професори, декани, продекани, проректор, членови на невладени организации, кои што одвоивте дел од вашето скапоцено време и го збогативте нашиот настан, учителите го менуваат светот, и дадовте секако посебен акцент во афирмацијата на една од најблагодарните и најбесценетите професии на светот, а тоа е професијата учител. Се надевам дека овој настан ќе продолжи во континуитет, со уште многу нови идеи размислувани со голем број на учесници, се извинувам. А за крај, за благодарната работа и за бесценетата поддршка која што ни ја даваше во текот на целата организација и реализација на овој настан, со чест и задоволство, сакам да ја доделам признание на модераторот на овој настан, Дијана Насева. Ви благодарам уште еднаш на сите, ви посакувам уште многу успешни години и соработки и среќни празници.